Денешното предавање со американскиот амбасадор Пол Волерс беше една од низата предавања организирани за време на 2014 година, значи во текот на оваа година, со истакнати дипломати и амбасадори, што го организираме со Институтот за научни истражувања Макс ван дер Штул, пред нашите студенти и професори, со цел да се студентите се запознаат со мислењата на амбасадорите, не само на професори, во рамките на тоа што се вика клиничка настава. И Институтот Макс ван дер Штул секогаш има предвид да организира можности и за идните истражувачи, но и тие што вршат истражување, било за студентите од мастер, но и за додипломските студенти, за да можат да споделат исто така и искуства амбасадорите, дипломатите, пријателите на институтот и универзитетот со идните лидери, како што тие викаат нашите студенти, кои што треба секој од нив, нели, да дават одреден придонес и индивидуална одговорност, но да ги знаат и нивните права во градењето на визијата на иднината на земјата и општеството. Ценам дека американскиот амбасадор денеска даде некои едни прекрасни и посебни мислења и посочи неколку битни елементи во неговото предавање, задржувајќи се за потребата за почитување на разноличностите, дека битно е да се почитуваме без разлика кој каде што проаѓа. И битно е, беше еден друг елемент, дека амбасадорот повика на што поголема толеранција меѓу луѓето, дека насилството никогаш не е, значи, некое решение, дека цело време, нели, младите студенти треба да имаат предвид дека со толерантноста ние ќе градиме една стабилна и идна Европа, регион и една мултиетничка Македонија.